Новата енергетско ефикасна фасада на гимназијата Гоце Делчев целосно ќе биде завршена за околу еден месец, информираат надлежните. Освен фасадата, деновиве се реконструира и училишната спортска сала, во која се заменети системот за грејење, осветлувањето, а се поставува и нова подна површина. Првичната идеја ни беше да ја смениме подната површина, но добивме уште финансиски средства и со тоа значи направивме уште замена на системот за грејење во физкултурната сала и комплетно осветлување. Заменивме со LED сијалици и очекуваме сега уште во завршна фаза сме да се постави и конечната подлога за да можат понатаму учениците да ја изведуваат наставата. Благодарение нели на општината и сите оние средства кои што ни беа заштедени, ние направивме веќе во летниот период поставување на смарт табли и нови компјутери набавивме, значи комплетно се сме спремни за ИКТ во наставата. Во другите кабинети исто така набавивме се она што им е потребно за да можат наставниците непречено да си одвиваат наставата по биологија, по хемија, по физика, по информатика, по музика. Купивме многу нови инструменти и очекуваме и останатите активи да ни приложат барање за да ова учебна година имаме уште набавки по другите предмети и се надеваме дека и тоа ќе го реализираме. Целосната реконструкција на гимназијата започна на почетокот на учебната година со замена на прозорците и вратите на сите училници, обнова на покривот на централниот дел на училиштето, но и замена на азбестната кровна конструкција на училишната спортска сала. Проектот чини околу 21 милион денари средства обезбедени од општината. Но освен од подобрените услови во училиштето, директорката Тодоровска е задоволна и од резултатите што ги постигнуваат гимназијалците во континуитет, без разлика дали станува збор за средниот успех или пак за освоените награди на државно, меѓународно, па дури и на светско ниво. Се ближи значи еве и завршетокот на третото тромесечие, на 1 април ќе ни бидат класните совети. Резултатот на полугодието е навистина во задоволителна состојба. Ние сме едно училиште кое што секогаш имаме високи резултати и две години наназад учениците имаат 4,33 среден успех, што тоа значи е и многу од солидно. Гимназијата ќе биде и едно од ретките училишта во градот во кои се планира да се постави лифт за потребите на лицата со попреченост. Проектот целосно е подготвен, но допрва треба да се обезбедат средства за имплементацијата.